3 ноември петок. Од тогаш Филип Секуловски како осуденик излегува на слободен викенд и не се враќа за дрешетките во Шутка. Неговото бегство го констатира затворската управа, потоа и управата за извршување на санкции. Тоа лице не е вратено во казнено поправната установа затвор Скопје, распишана и потирница. Потврдуваат од управата за санкции. Додека полицијата со потерница го бара Секуловски, на социјалните мрежи се појави статус од лице подпишано како Атанас Секуловски, кој се представува како негов чичко. Го советува што и да направил да се пријави за негово добро, а на извесен раде му порачува да го слободи Филип од секакви притисоци и да не манипулира со него. Филип, чичко ти те советува што и да си направил да се пријавиш, затоа што тоа е за твое добро. На раде му порачувам, ако мисли дека може да манипулира со туѓи животи, многу се излажал, на погрешна адреса се упатил. Ако е маш, нека не те злоупотребува и нека те ослободи од секакви притисоци. Ја знам дека е така како што велам. Овие пораки за сега се мистерија за јавноста, исто толку голема и долга како и убиството на фудбалерот Мартин Јанушев пред неговиот дом во петокот. Надлежните органи за сега официјално не потврдуваат поврзаност на избеганиот осуденик со убиството на фудбалерот. Детали за истрагата се уште нема. Министерството за внатрешни работи во соработка со јавното обвинителство активно работи на расчистување на случајот. Обвинителството се уште ги разгледува камерите на околните објекти, а на распит беа повикани сведоци на настанот, пријатели и роднини на Јанушев. Во отсуство на официјални информации, отворено прашање станува дали и за убиството на фудбалерот стои нарачател. Десетина дена пред убиството, аналитичарот Сашо Ордановски отвори темата за активирање на рекетарството во македонското подземје, споменувајќи новоотворена агенција за обезбедување, која се поврзува со лица за кои има спекулации дека се директно вмешани во убиството. Низ неколку скопски чаршиски друштва деновиве слушам различни варианти на една иста сторија. Во градот се појавила нова рекетарска банда која шета по дуќани, кафеани, кафулиња, бутки, бизниси и фирми и на нивните газди се обидува да им наметне нова заштита како замена за досегашната падната од вас заштитарска шема. Дечкиве со дебели вратовичи и млад газда наводно има впечатливи тетоважи по целом телу, а како поинаку се филијала на некакви лиценцирани агенции за обезбедување од внатрешноста на Јужна Македонија. Напиша Ордановски. Од ВМРО ДПМН побара итна разрешница на случајот со обвинување дека инцидентот има политичка заднина и го повика министерот Спасовски да си поднесе оставка. Од МВР ги негираат обвинувањата на опозицијата и велат дека истрагата е во тек.